Ево, денес дојдовме тука на училиштето во Долговевци, кое со помош на владата на Република Македонија и Министерство за образование го изградивме ово монтажно училиште, кое има 104 квадрати и финансовата конструкција му е околу 3 милиони, со учество 1,5 милиони од општина, од буџетот на општината. Тоа е уредување на паркот и другите градежни работи што беа. 3 милиони се инвестиција на Министерство за образование. После долго време, бидејќи тука имаме повеќе дечиња за учење, учеја во другото, овој во другата општина, во друго училиште, му беше малце подалеку, имаме приоритет да го користиме ово училиште, а ќе го свечано ќе биде отворено овој наесен со почетокот на новата учебна година.